Во помалите населени места недостасуваат канализациони мрежи. Од Институтот за јавно здравје велат дека во руралните средини има помала достапност до водоводни системи за разлика од градовите, но уште позначително е понизок процентот на пристапност до одводните системи. Шестмесечното истражување го реализираше Светската здравствена организација, Институтот за јавно здравје и организацијата ЈУНИС. Постојат географски диспаритети, тоа е во секоја земја е така. Во урбаните средини имаме поголем пристап до вода, до водоснабдување, значи во домот, за разлика од руралните средини, тоа е секаде во светот, така и кај нас е. Само што некаде во светот се големи тие разлики, кај нас е, не се толку драстични разликите. Понатака во санитацијата исто така има разлики во урбаната и руралната средина. Тука има поголеми разлики во однос на водоснабдувањето, што е и очекувано, така и во светски размери. Податоците се дел од анализата која е направена за да се утврди пристапот до води и санитација. Представници на институтот и центрите за јавно здравје, комуналните предпријатија и локалните самоуправи на дводневна работилница ги презентираа состојбите во своите општини, но предлагаа и мерки за нивно подобрување. За разлика од жителите во градовите, населението во помалите населени места се соочува со недостиг од чиста вода. Во резултатите, значи од истражувањето кое ќе биде објавено и ќе биде објавено на крајот после оваа работилница, затоа што на оваа работилница уште еднаш ќе погледаме она истражувањето, ако треба нешто ќе се коригира или ќе се дополни. Ние имаме веќе одредени заклучоци, но има одредени и предизвици што понатака да се прави, и тоа ќе биде се ќе се срочи во еден извештај, како исто како една публикација како оваа. И во таа публикација таа ќе биде печатена на македонски, на албански и на англиски јазик, затоа што ќе ја доставиме и до UNEC, затоа што UNEC го финансира ова преку француската влада која ги донираше средствата. Земјава е активно вклучена во рамки на активностите на Економската комисија на Обединетите нации за Европа и Светската здравствена организација, а во рамки на протоколот за вода и здравје. Истражувањето беше презентирано во Велес, покрај општината, ги опфаќа и Скопје и Куманово со околните населени места.